Почитувани присутни, заменик министер, во вашиот предлог закон ставате една рамка согласно која беше ограничено поднесувањето на документи за лицата кои што земале повеќе средства во периодот до месец август. Значи, над 120.000 денари не можеше да земат надоместок. Е, сега ние предлагаме во член 2.5 зборовите кои за периодот јануари-август 2020 година оствариле доход во нето износ не поголем од 120.000 денари согласно евиденцијата за Управата на јавни приходи се брише. Значи, со овој предлог сакаме да нема ограничување во примените приходи на самохраните родители, затоа што навистина 15.000 денари изнесува износот кој што во вашата предложена рамка беше опфатен за месечно примање на самохраните родители и тука едноставно луѓе кои што немаше да бидат опфатени би биле многу повеќе, за разлика од оние кои што ќе беа опфатени со овој предлог.